И здраво на сите, добре дојдовте во моето ново видео. Денеска, како по наслов, денеска ќе кажам зошто немаше влогмас. Пред да го започнеме ова видео, оставете лајк, оставете субскрајб и среќна Нова година, среќни празници, оваа година многу повеќе успеси да имате, здравје, среќа. И се надеваме дека оваа година ќе имаме повеќе видеа, ќе направиме нешто јако оваа година, некој, имам така во главата нешто интересно. Да не го должам, оставете лајк, оставете субскрајб да започнеме. Да кажам зошто ме немаше 20 и неколку дена. Видовте дека до 11-ти ден имаше само влогмас, а треба 31, односно 32, и дочекот на новата година за 32. Мене ме немаше, можеби, па, толку, 20 и неколку дена, до 11-ти влогмас. И од почетокот вие видовте дека првите три влогмаса беа интересни, после тоа јас еден ден не снимам, пример, па два дена, две видеа во еден ден. И тоа веќе не беше, како да кажам, не вистински влогмас. И јас, пример, после тоа немаше видеа, шести, седми мислам дека го немаше, па после во девети ден објавам три видеа и тоа не е сепак интересно. Треба да бидат како во еден ден тие видеа. И знаете дека камерата ме зафркаваше уште од почетокот, ми беше проблеми со неа и нема веќе идеи во главата. Ето, тоа е, како да кажам, една причина, идеите ми беа доста проблем. Тоа требаше јас, пример, некој еден месец, два, на список да си ги направам секој видео што ќе снимам. И видовте дека, не сега да кажам досадни, некои имаше стварно интересни видеа, некои беа, пример, тоа ранење на папагалот. Тоа мислам дека беше најдосадното видео што го имам објавено некад на YouTube. Немаше стварно идеја што да снимам и ето викам тоа ми првото ќе биде што да правам. Има некој пример, тоа фудбалскиот челиндж беше интересно, китење на елката беше интересно, имаше пуно работи што беа многу интересни, а некои имаше стварно беа многу досадни. Доста лајкови добивме, околу 20 субскрајбери нови имаме тоа, од овие 11 видеа, да продолживме, можеби ќе дојдевме и до 250 субскрајбери, но ете, не продолживме, но ветувам дека оваа година ќе бидеме поактивни, повеќе ќе снимаме, ќе пробувам, не, ќе видиме дали март, дали април, ќе видиме да снимаме некој daily upload, да снимаме секој ден видеа. Сакам, не знам сега, да пишете ми во коментар дали повеќе да бидат влогови или да бидат гейминг. Се нешто мислев и да направам уште еден канал за гейминг, но мислам дека тоа нема да биде баш успешно. Боле на овој канал да снимам и гейминг и влогови и се. Ќе биде доста интересно оваа година, доста проекти имам за правење интересни видеа. Ќе биде, па, за овој месец не верувам дека ќе снимам секој ден видеа, бидејќи е веќе 3 јануари. Нема да, за Коледе можеби нешто ќе снимаме, за Божик, за Бадник, ќе видиме, пак ќе на Shorts ќе објавам ако нешто има јако интересно. Ја мислам дека доволно е таа причина зошто ме немаше, јас се стварно извинувам за влогмасот, ќе направиме нешто интересно за да го вратиме, како да кажам, хајпот, најкратко кажано, што беше на почетокот со првото видео од ово китењето на елката. И ако ви се допадна ово видео, оставете лајк, оставете субскрајб. Ја немам друго што да кажам, се гледаме со ново видео во најскоро време. Поздрав!